силните напори што ги прави координативното тело во делот на сузбивање на пиратеријата и разни девијации во економскиот живот во Република Македонија. Согласно акциониот план, координативното тело за заштита на интелектуална собственост има 4 редовни контроли низ Републикава и денешната акција, значи, е во градот Струмица. Согласно пристигнатите пријави во делот на повреда на интелектуалната собственост во Република Македонија и денешната наша координирана акција, во која учествува Државниот пазарен инспекторат, Министерството за внатрешни работи, Управа за јавни приходи, Државен завод за индустријска собственост и Агенција за аудио-визуелни дејности, медиуми. Во таа насока, денеска се изконтролирани 7 правни геодески друштва, кај што има повреда на интелектуална собственост, односно повреда на авторските права и имат нелицинциран софтвер. Нашите инспектори ги изконтролира истите и во три правни субјекти, значи, одземени се компјутери кај што немаат лицензиран софтвер. Спрема истите ќе бидат поднесени соодветна кривишна пријава од Министерството за внатрешни работи. Во другите геодески друштва, значи, работа согласно законските правила и од страна на инспекторите не е констатирана неправилност во работењето. Денеска беше исто така во делот на повреда на индустријската собственост, контролиран е градскиот пазар, трговскиот центар, кај што има повреда на индустријската собственост и тука веќе се одземени од страна на инспекторите 5 подвижни тезги и од истите се одземени над 60 пара фалсификувани предмети во делот на патеки Adidas, Nike и Puma и спрема истите ќе бидат поднесени кривишни пријави од инспекторите од Министерството за внатрешни работи. Секако дека ние ќе продолжиме и понатака со нашите активности и денеска исто ги исконтролиравме и кабелските телевизии во градот Струмица. Во 2 кабелски телевизии не е најдено, значи, повреда на интелектуална собственост, а во едната Скрембел телевизија кабловска одземени се 5 ресивери и према истите ќе биде поднесена кривишна пријава од страна на Министерството за внатрешни работи. Сето ова, денеска што го исконтролираме во градот Струмица, поголем акцент фрлевме на повреда на авторските права, исконтролирани се интернет клубовите во градот Струмица, меѓутоа кај сите тие, значи, работа согласно законските прописи и полека нешто се средуваат во делот на тој лицензиран софтвер. Ние продолжуваме во оваа насока, координативното тело за заштита на интелектуална собственост ќе продолжи понатака во делот за испочетување и спроведување на законите во Република Македонија, се со цел, значи, да се привлечат и странски инвестиции, затоа што сите тие што не следат будно, секако и те како, ако испочетуваат тие права, ќе можеме да имаме и инвестиции и ќе ги охрабриме едноставно луѓето кои што сакаат да работат согласно законот во Република Македонија. Наша цел е, значи, да се подигне свеста и овој наш прес е да се подигне свеста, се стигнат до целните групи, до тие кои што се занимаваат со повреда или кои прават прекршок или кривично дело, дека институциите не спијат, работат на дело и полека им дишеме во врат едноставно. Значи, насоките и нашите активности ќе продолжи понатака во другите градови, значи, сигурно дека бевме и во Гостивар. Цела Македонија исконтролираме по пристигнатите пријави и од страна на инспекторите, значи, понатака ќе продолжиме во таа насока да ги исконтролираме овие фирми кои што имаат повреда на интелектуална собственост.